Производителите, трговците и владата ќе разговараат за да се најде најдобриот начин како да им се помогне на граѓаните. Владата нема да донесе одлука за замрзнување на цените или на маржите пред да ги усогласи ставовите со бизнисот. На потек е министерот за економија и труд кој треба да ги покани производителите и трговците да седнат на иста маса пред есенската кошница да се изгласа на владина седница. Според премиерот, важно е да се донесе решение кое ќе биде компромисно и за бизнисот и за граѓаните. И се уште постои простор да се преговара за есенската кошница. Тоа е дециден. Најдобро е пазарот да ги диктира цените, но во одредени случаи мора да се интервенира зашто постојат злоупотреби врз грбот на граѓаните. Не мора да значи дека во текот на утрешниот ден на владина седница ќе биде предлогот, можеби една недела потоа ако е потребно, додека се усогласат ставовите. Не сакаме на сила ништо да правиме. Да, јас тоа што сум го кажал, стојам позади тоа, но имате некогаш моменти кога гледате како поединци реагираат како монопол и како дуопол и вие тогаш ќе морате да интервенирате офанзивно, ова како што ние го правиме. Онаму каде што навистина пазарната економија и пазарните пракси ги диктираат цените, таму ние не интервенираме. Кон крајот на месецов треба да започне и примената на законот за нефер трговски практики кој беше изгласан во март во парламентот. Премиерот вели дека за стартот на овој закон ќе го слуша бизнисот. Веќе разговарал со Стопанската комора и сега топката е на нивна страна. Кога ќе ги видите соопштенијата кои што доаѓаат од коморите и од различните структури, тогаш ќе се доведеме до една збунувачка ситуација. Јас утро разговарав и со председателот на Стопанската комора и конечно побарав од нив став, сега што да правиме ние. Еве, нека ни кажат, бидејќи добиваме различни писма. Што да направиме? Еве, нека ни кажат, дали ние како влада да останеме на ставот за примена на овој закон за нефер трговски пракси или да го одложиме. Владата веќе донесе мерки за замрзнување на маржите на школскиот прибор, а есенската кошница беше најавена минатата недела, во која треба да бидат опфатени стотина производи. Во наредниот период ќе се креира божикна, рамазанска, велигденска потрошувачка кошница со измена на листата на производи во зависност од периодот во кој ќе се применува.